Друго кое што еве можам вака од терен да го сведочам е тоа како ги наследивме институциите. Верувајте ми, дека состојбата во институциите е надвор од европско однесување. Во сите институции Во руинирани сите вела дека се. институции од А до Ш е надвор од Намерно европско ли беше однесување. направено или од немарност, од незнаење, од неспособност, или беше со некоја намера направено да славиме како држава за да не биде после тоа овие кои ќе дојдат Да. и така натаму. Јас мислам дека ревизијата тоа ќе го покаже, веќе го покажува во одредени институции, затоа ние сме одлучни во борбата против криминалот и корупцијата која што се случувала до превземањето на власта од страна на владата на ВМРО-ДПМН. И албанците живеат во таа иста реалност и не се задоволни. Изминатите години се иселени и десетици и од албанците, и од бошњаците, и од србите и така натаму. Тоа е едната работа. Втората работа е дали намерно или ненамерно го правеле тоа, сметам дека со умисла е правено, меѓутоа тоа не е мое да судам, јас не сум истражен орган и така натаму, тоа ќе се позанимаваат институциите, но она кое што го гледам како човек, како граѓанин, како македонски граѓанин, кога влеговме во институциите, навистина не само што беа руинирани, туку и девастирани беа.